По неколку децении, Делчевското јавно-комунално претпријатие Брегалница набави нова машина, ровокопач утоварувач. Вредноста на машината е 5,3 милиони денари, пари на ова претпријатие. Во транспарентна постапка спроведена во текот на претходните три месеци е набавена машина која пристигна денес во вредност од 5 милиони и 300 илјади денари, марка Хидромек, со капацитет, со моќност од 75 киловати, која машина е од моделот 4CX, наменета за потешки услови за работа, која ќе биде користена и од јавното претпријатие, како и за потребите на општина Делчево. За градоначалникот Горан Трајковски, со оваа инвестиција се докажува дека, доколку навистина целта е да се решаваат проблемите, тогаш не треба да се затвараат очи и да се бара оправдување за лошата состојба со претпријатието, туку со одговорно и домаќинско работење да се одговори на потребите на граѓаните. Јас верувам дека со набавката на оваа нова машина ќе бидат решени сите долгогодишни проблеми на граѓаните на општина Делчево во однос на водоводните и канализационите системи и му посакувам на директорот и во иднина да продолжи со овој инвестициски циклус во набавка на нова механизација, се со цел, реков, за успешно да ги решаваме сите проблеми и кои што ги имаат граѓаните на општина Делчево. Во инвестицискиот циклус во изминатите неколку месеци, јавното претпријатие Брегалница инвестира сопствени средства во висина од 6,1 милион денари. Набавени се косилки и машина за потребите на секторот за паркови и зеленило. Во висина од 600.000 денари, за потребите на филтер станицата се набавени нови пумпи во вредност од 200.000 денари, додека неодамна е завршена набавката на активен јаглен и кварцен песок за замена на филтрите во станицата во село Тработивиште, кои не се заменети уште од нивното инсталирање. Вредноста на инвестицијата е 700.000 денари. Финансиер е општина Делчево.